историјата на христијанската црква не учи дека сите големи случувања во црквата биле условени и зависеле од политичките прилики и влијанија. Така било со издавањето на Миланскиот едикт во 313 година, кога христијанството станало рамноправна религија во Римската империја, така било со свикувањето на сите седум вселенски, но и на редица други поместни црковни собори, така било со наметнување на важноста на одлуките донесени на овие собори, а верувате дека ништо поинаку не било ниту во 1054 година, кога дошло до така наречената голема шизма и поделба на христијанската црква на два дела, источна или православна црква и западна или римокатоличка црква, нели поделба која што трае се до денес. Што се однесува до блиските односи и релации помеѓу политичките власти и црковните нели власти, истите продолжиле да бидат актуелни во 19. век. Имено тоа е периодот кога на Балканот се формираат првите национални држави. При тоа секоја од овие држави настојувала да има влијание врз организирањето на црковниот живот на својата територија. Од тука воопшто не изненадува фактот што политичките власти или подобро кажано политичките елити во секоја од овие балкански држави многу отворено го иницирала и го водела процесот на организирање на во наводници кажано своите православни цркви со автокефален предзнак. Е сега зошто било ова така? Имено во православната екумена постои едно непишано правило кое што е актуелно се до денес, а тоа вели дека затворањето на одредено национално прашање, речиси секогаш и без исклучок, се завршува со добивање на црковна автокефалија. Што се однесува до блиските релации и односи помеѓу државата и црквата, истите се испреплетуваат се до денес, односно се актуелни се до денешни дни.